Почитувани, пожарите се подметнуваат намерно, а СДС се сити и се обидува да печали политички поени. На неколку локации каде се локализирани пожари и во Скопско и низ државата се забележани гуми кои се фрлени со цел да се распланти и разгори пожарот. На одредени места пронајдени се и ракавици, а пред два дена во Чучер Сандево и дрва потопени во бензин. Очигледно е дека како еден пожар се гаси, друг некаде веднаш се пали. Институциите на системот макотрпно работат и ги гасат и локализираат пожарите секој ден. Од друга страна, некој во државата сака истата да ја пеплоса. Според информациите кои ги имаме, а ги објавија и институциите, одредени лица се веќе под истрага, а едно лице е лишено и од слобода. И додека институциите се борат да ја заштитат секоја педа земја, СДС тера политика и се обидува да ќари некој политички поен. Чудна е поврзаноста на пожарите и брзината на СДС да изреагира. Народот многу добро гледа СДС што прави и затоа следува казна на изборите.